Во овој момент имаме само имаме Скопје, Куманово и Тетово. Во тек е процес за надградба на целиот овој систем. Надградбата ќе вклучува и автопатите низ државата и овие три града и тука ќе се вклучат секако електронско утврдување на сообраќајните прекршоци и секако дека идејата е да се проширува и треба да се проширува пред се во големите градови каде што имаме поголема фреквенција на луѓе Штип еден од тие градови, иако мора да кажеме дека истокот подрачјето на Штип и така натаму е прилично мирно, стабилно, меѓутоа секаде каде што имаме видеонадзор доаѓа до уште подобрување на безбедносната состојба, меѓутоа и многу помага во откривачката дејност на јавната безбедност.